Неверојатни 7 милијарди евра вкупно должат граѓаните и компаниите кон банките во јули годинава, стои во извештаите на Народната банка и притоа во јули е забележан годишен раст на кредитите од 5,8% и тоа главно на големиот раст на кредитите кај секторот домаќинства. Податоците покажуваат дека фирмите биле задолжени со речиси 3,4 милијарди евра на крајот од јули, што е за 5% повеќе од истиот месец лани, додека домаќинствата во јули годинава имале кредит во висина од 3,6 милијарди евра или 6,4% повеќе отколку во јули 2022 година, кога должеле 3,4 милијарди евра. Домаќинствата се задолжувале преку потрошувачките кредити со раст на годишно ниво од 6,2%, стамбените кредити со раст од 11% и автомобилските кредити со раст од 14,8%. Неочекувано е што кредитите одобрени на кредитни картички се намалиле за 1,6% на годишно ниво, а намалување има и кај негативни салда на тековни сметки, односно дозволен минус од 2,8%. Но овие бројки се за аналитичарите, а реалната ситуација е загрижувачка, бидејќи граѓаните, поради сѐ потешката егзистенција, практично се принудени да посегнуваат по кредити. Особено опасни се така наречените брзи кредити.